Општина Кривогаштани во корелација со Министерството за труд и социјална политика пред неколку години почнаа договори и преговори за отворање на детска градинка во општина Кривогаштани. Со посредство, значи, на Владата на Република Македонија и средства од општина Кривогаштани, за прв пат во нашата општина се отвори еден грандиозен објект во склоп на Основното училиште Манчо Матак, кое што самите граѓани одбраа име Весело Штркче, значи се работи за градинка за најмладата популација и ми претставува големо задоволство што на денешен ден еве славиме една година од нејзиното постоење, има голем интерес кај родителите за децата да ги носат во таа градинка, што значи нивно социјализирање во општествениот систем на Република Македонија и сами можете да видите и се уверите дека минатата година веќе првата генерација на деца од градинката е во основното училиште и самата едукација, самото воспитување во градинката донесе стварно надочекуваните резултати. Го користам овој повод да изјавам дека од денес веќе почнува адаптацијата на просторот во Основното училиште Јонче Смугрески во населеното место Бршани, адаптација каде што веќе се отвора втората градинка, стартно ќе се работи за центар за ран детски развој, односно дневен центар, каде што дечината ќе имаат полудневен престој и во зависност од интересот на самите родители, на самите дечина, планираме, значи, наредниве година до две да отвориме исто градинка како и во населеното место Кривогаштани. Моментално се работат анкетите на терен во населените места да видиме каква е заинтересираноста, колкав број на деца ќе бидат заинтересирани, односно родители, и во склоп со тие анкети ние ќе постапиме по барањата на самите жители од општина Кривогаштани. Една година од постоењето на нашата градинка Весело Штркче во Кривогаштани го обележавме символично со една роденденска забава. Тука дечињата се згрижени, сместени, условите се прекрасни, адаптирани за нивните години. Интересот на деца за оваа година е многу голем, значи капацитетите ни се пополнети и имаме барање на место повеќе. Тоа што значи дека заинтересираноста на општина Кривогаштани, на жителите за оваа градинка е голем и со тоа се да кажува дека ефектот од отворање на оваа градинката е уште поголем, затоа што добиваме нонстоп позитивни мислења од жителите, дека се задоволни од тоа како му се згрижени нивните дечиња овдека. Од условите од градинката, почнувајќи од персоналот, од хигиената и буквално од све, значи сме презадоволни. Тоа зборува и од бројот на деца кои што ја посетуваат оваа градинка, како и оние кои што бараат место плюс. Значи има многу деца кои што сакаат да доаѓаат и еве еден апел до сите мајки да не се грижат да ги пуштат своите деца, бидејќи мислам дека нема поубаво нешто освен детето да ја посетува градинката.